Основното училиште Јордан Хаџи Константинов Џинот традиционално и оваа година го одбележа светскиот ден без автомобили. На рекреативната трка учествуваа ученици од сите основни училишта, а нив им се приклучи градоначалникот Чадиев. Тој воедно најави дека општината во моментов работи на проект растеретување на сообраќајот на патот кон реката Бабона поради безбедноста на велосипедистите кои според него највеќе го употребуваат. Да се забранат тешките товарни возила и автобусите на потекот Свети Димитрија, Бабуна да влегуваат во двој дел на градот, затоа што на попладневните и утринските часови имаме поголем број на наши граѓани кои што ја користат таа делница за рекреација. Едноставно веќе сме во контакт со МВР, во контакт со Советот за безбедност на сообраќајот, да направиме една студија на кој начин тоа ќе го изведеме. Значи тешките товарни возила кои се во голем број обраќаат и автобусите да се обраќаат преку аутопа да ги вршат своите функции. Од училиштето велат дека учениците се презадоволни од ова дефиле. Од година на година, заинтересираноста се повеќе се зголемува, па така преку ова дефиле на велосипеди и веле се приклучува кон одбележувањето на 22. септември, меѓународниот ден без автомобили, кој се одбележува ширум светот. Децата на вистина се импресионирани, можете да видите и сами, одзивот е огромен и учествуваат сите ученици од сите општински училишта во градот. Секоја година нашето училиште одбележува со ваква еколошка патрола, која што всушност значи како порака до сите граѓани дека во здраво тело, здрав дух може да се постигне само без автомобили, да се возат велосипеди. Локалната самоуправа за Војнина најави и соодветни велосипедски патеки до езерото Младост, но и поставување на велосипедски ленти на повеќе локации во градот, со кој ќе биде одбележен простор каде ќе можат да се движат велосипедистите. Да се забрани изградба на капацитети за тешка и загадувачка индустрија на расстојание под 5 километри од населено место. Ова е барањето на екологистите од земјава за кој од денеска ќе бараат помош од граѓаните. Во 20 општини започнува собирањето на 10.000 подписи за поддршка на граѓанската иницијатива. Со нашата иницијатива начинидовме на огромен број на обструкции од и несоработка од поголем број институции, без разлика дали станува збор за надлежни институции од власта или органи задолжени за заштита на човечките права. Меѓутоа, нашата цел е да го добиеме она што го посакуваме, да се избориме. И сметаме дека би биле несериозни доколку се откажеме од она што сме го иницирали, сме го презентирали. Намерата е, велат екологистите, да се спречи еколошка катастрофа како она која 30 години му се случуваше на Велес. Иницијативата преку пратениците треба да стигне до Македонското собрание кое ќе одлучува по истата. Со таквата измена, сметаат екологистите, бенефит ќе имаат и граѓаните и инвеститорите. Крајната цел е да се стимулира зелената индустрија, која е целосно прифатлива за населението. Со тоа ја заштитуваме нашата иднина и предсиднината на нашите деца, кои што имаат право да живеат во почиста и во поздрава еколошка средина, отколку што имаме ние. Или имавме. Уштедна причина има, а тоа е поддршка на зелената индустрија и градењето на капацитети кои што ќе бидат со еколошки признак, со тоа што ќе се стимулира ова индустрија, со потврдата дека е забрането градење на индустријски објекти на помал од 5 километри, ќе има сигурност и кај граѓаните, меѓутоа и кај оние луѓе кои што стакаат да инвестираат во незагадувачка или зелена индустрија. Собирањето на подписите започнува денеска, а ќе се одвива на площадите низ општините. Доколку биде изгласена во собранието, истата ќе биде вметната во Законот за животна средина. Советниците по Маратонската 8 седница во петокот, која заврши пред полноќ, веќе утре ќе одржат 9-та седница. На дневен ред се 19 точки, помеѓу кои ќе се дискутира за изменување и дополнување на програмата за изработка на урбанистички планови за оваа година. Со оваа измена и дополнување на програмата за изработка на урбанистички планови за 2013 година се планира дополнителна изработка на урбанистички план во населено место
за изградба на индустријски објекти Катастарска општина Оризари. Исто така е предвидена и промена на генералниот урбанистички план, со што се предвидува просторот кај гаражите на јавното комунално предпријатие Дервен во населбата Тунел да се пренамени во простор за домување во станбени згради. Со предлог програмата се планира и изработка на локална урбанистичка документација за мали и комерцијални деловни намени, градби за производство на енергија и изградба на фотоволтаични панели, како и градби за спорт и рекреација. На утрешната седница ќе се дискутира за формирањето на алејата на великаните, а ќе се разгледуваат и програмите за работа на средните и основните општински училишта. Ќе се именува и командант на општинскиот штаб за заштита и спасување, за кој е предложен градоначалникот Чадиев, а исто така ќе се дискутира и за разрешување на членови и именување на нови во одборот за спас на Велесот Топилницата. Нови членови ќе добијат и комисиите за распределба на општински простори на невладени организации, сдружения и фондации и комисијата за стипендирање на талентирани ученици и студенти. Како постана на 19-та точка најавена информацијата за мерките и активностите за изработка на процена на загрозеност на безбедноста од сите ризици и опасности на подрачјето на Обштина Велес. Утрешната 9-та седница на Обштинскиот совет има закажан почеток во 10 часот. Советниците од опозицијата обвинуваат за неодговорност и неспособност кај дел од директорите во општинските училишта. Многу суштински грешки кои не се од технички карактер пронашле во извештаите на училиштата на минатата седница. Ова било причина негативно да се изјаснат по извештаите на гимназијата Кочо Рацин, основното училиште Кирил и Методи и ученичкиот дом Лазар Лазаревски. Самоволно отварање на паралелка во село Црквино без претходна добиена согласност од основачот, односно општина Велес. Голем број нереализирани часови во учебната година во Обштинското основно училиште Свети Кирил и Методи. Исто така и во Средното Обштинско училиште гимназија Кочо Рацин. Ова, според законот, представува кривично дело. Доставување на годишен извештај после законскиот рок на гимназијата Кочо Рацин. Законскиот рок е 31 август, а годишниот извештај е доставен на 2 септември. Голем дел на планирани активности во годишните програми воопшто не се реализирани. Цениме поради неспособноста на дел од директорите да менаџираат со училиштата и затоа дел од предходно планираните активности се останати исти и за оваа учебна година. И покрај овие грешки велат од СДСМ, владачкото мнозинство ги изгласало сите извештаи. Тие реагираат и на условите во училиштата во селските средини, како и новиот наставен кадар во општинските училишта, кој, како што велат, е диригиран од актуелната власт. Александар Колев е новиот председател на Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ. Одлуката ја донесе извршниот комитет на партијата, а неговиот избор доаѓа после јавно објавениот конкурс за избор на председател. Инаку на конкурсот се пријавила 20 кандидати за председател на Обштинскиот комитет. Новиот председател Колев вели дека Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ во Велес ке продолжи да ги спроведува политиките прифатливи за граѓаните. Во писмениот допис до телевизија Здравкин наведува дека со засилено темпо партијата ќе продолжи да ги охрабрува сите оние кои што имаат желба своите капацитети да ги стават во функција на партијата, тоа е да го сторат во наредниот период. Ќе продолжиме да работиме чесно, посветено и истрајно, справувајќи се со секој проблем кој ќе значи подобрување на условите за живење на сите граѓани, стои во дописот. Во моментов, Колев ја извршува и функцијата председател на Советот на Обштина Велес. Но оваа функција дојде по победата на неговата матична партија на локалните избори, каде беше и носител на советничката листа. На местото председател на Обштински комитет на ВМРО-ДПМНЕ, кој наследува актуелниот градоначалник Славчо Чадиев. Александар Колев е долгогодишен член на ВМРО-ДПМНЕ. Неговите партиски активности започнуваат во рамките на Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМНЕ, а своевремено беше и нејзин председател. До овој избор за председател на Обштинскиот комитет, Колев во двата изминати мандати на Обштинскиот комитет ја извршуваше подпредседателската функција. Новиот председател е доктор по обшта медицина на одделението за хирушки болести во Обштата болница Велес, а во моментов и специализант по обшта хирургија. Субтитры
9-месечната Аката од расата германски овчар е прогласена за најубаво куче на Државното првенство за расни кучиња, кој викендов се одржа во градскиот парк. Агата се надпреваруваше во категоријата на кучиња од 9 до 12 месеци, во која победи, а на крајот ја понеси титулата најубаво куче на изложбата. Спрема мене многу е вложено труд и работа во него, квалитетно е, значи се работи за една квалитетна единка од одгледувачницата во Вондерацент од Битола, значи домашно куче, и окото на судиите највеќе. Дали до сега си има надпреварување на други? Да, значи има победувано на специјалки, до сега нема изгубено на, значи за својата кратка кариера нема изгубено на изложба до сега. Меѓутоа, овој е прв пат да биде прогласена за најубава кучена на една изложба. Агата беше прогласена за најубава помеѓу 100 кучиња од 40 раси кои зема учество на Државното првенство. Незиниот дресер вели дека германскиот овчар во моментов е најотгледуван ширум светот. Расата е застапена, едно време се изгуби, меѓутоа сега повторно се актуализира како раса. Се носат многу единки од надвор и се работи за раса која важи споредбено со колите како Мерцедес меѓу расите. Значи тоа е куче што се употребува и во војска, и во полиција, и во цивилство. Се употребува за секакви намени. Фактички тоа е универзално куче во светот, секде во светот. И представува раса број 1 во светот моментално. Организаторот на изложбата, кинолошкото друштво Велканис од Велес, се задоволни од четвртото поред Државно првенство на расни кучиња. Истото се возобнови лани по подолга пауза, но веќе за ината година се најавува да добие меѓународен карактер. Доколку ги исполнуваме критериумите, другата година, значи 2014, да стартуваме со меѓународна изложба. Тоа се вика ЦАЦИП носи наслов, значи да одиме едно ниво, еден ранг повисоко. Искрено да ви кажам дека ќе го добиеме, така се надевам, а за информација, ние веќе имаме кандидатура поднесено затоа што кандидатурите одат порано. За наредната година имаме кандидатура во пролетниот период да добиеме меѓународна изложба. Овогодинешните победници во сите категории ги добија заслужените пехари, како и храна за кучиња од спонзорите. Иако годинава бројот на пријавени кучиња беше за околу 10% помал од лани, организацијски правенството помина во најдобар ред. Од ноќеска на полноги на бензинските пумби ќе се точи поевтино гориво, е најавената одлука на регулаторната комисија за енергетика. Па така бензините ќе поевтинат за 4, а дизелот за 1,5 динари за литар. Новата малопродажна цена на Евро Супер БС95 изнесува 79,50 денари, а Евро Супер БС98 ќе се продава за 81 денар за литар. Евро дизелот ќе чини 71,50 денари, екстралесното масло за домакинство ќе се продава за 60,50 денари за литар. Со одлуката на регулаторната комисија за енергетика се намалува малопродажната цена на мазутот, кој сега чини 42,220 денари за килограм. Како причина за намалувањето на малопродажните цени на нафтените деривати, од регулаторната комисија за енергетика ја посочуваат пониската цена на суровата нафта на светскиот пазар во изминатите 14 дена и понискиот курс на доларот во однос на денарот.